По онколошките и пациентите со механичка потпора на срце молат на следното ревидирање на позитивната листа на лекови да се стави за нив толку потребниот лек Ентресто, кој пред 2 месеци конечно го регистрираше Агенцијата за лекови Малмед. Пациентите сега сами се снаоѓаат само за да дојдат до лекот кој кај нас чини околу 7.000 денари. Згора на се, овие пациенти на кои пумпите им ја заменуваат работата на срцето, се уште не може да го остварат правото на бесплатна партиципација, иако пред 7 месеци е донесена одлуката со која се ослободуваат од плаќање на баснословните суми потребни за нивно лекување. Од Сдруженијето Храбро срце со апел до министерот Таравари, час поскоро да се направи првата трансплантација за замена на вештачка пумпа со срце од донор. Што поскоро да ги консолидира тимовите за трансплантација, бидејќи со министерот во заминување што беше, се направија катастрофални чекори кои што имаат последици. 2 месеци практично тимот за трансплантација не е функционален, е дисфункционален. И да се вложи многу повеќе во сферата на трансплантацијата, а тоа ќе значи и намалување на средствата во буџетот за трошкови. Деновите од животот им се бројат, а секој ден и гледаат на смртта во очи. Ова не е живот, туку измачување, велат нивните најблиски. Постојано се соочуваме со предизвици од типот дали имаме струја, дали немаме. Практично сите пациенти живеат како мобилен телефон. Дење се приклучени на батерии, ноќе се приклучени на штекер, на струја, така што овие работи не се навистина воопшто не се лесни. Со самото тоа што ние наместо срце имаме пумпа на нас, сите органи се преоптеретени од притисок, ние постојано карвариме дали од нос, дали од други места каде што има капилари кои што пукаат. Бројот на пациенти впишани во националната листа за трансплантација се зголемува. Најмладиот пациент е девојка на 29 годишна возраст. Инаку 100 лица во Македонија со години чекаат за трансплантација на органи. 20 лица се на листата за трансплантација на срце, 15 за црн дроб, а дури 47 за бубрек. Најмладите од нив се на 16, односно 17 годишна возраст.